Посетителите на салонот во Париз ги дочека уште еден француски новитет, со звучно име како од научно-фантастичен филм. Опиум Макина претставува концепт на луксузна лимузина со електропогон со кој струјата ја добива од водород. Мускулестиот изглед ги навестува неговите 500 коњски сили, кои двата електромотора ги распределуваат на сите четири тркала. Согласно тоа, перформансите му се убедливи. Постигнува максимални 230, а до 100 километри на час забрзува за 5 секунди. Во резервоарот за водород, сместен во централниот тунел, собира доволно за поминување 1000 километри. Погледот внатре открива елегантен и спортски кокпит кој нуди место за четири лица. Нарачки веќе се примаат, како плановите предвидуваат. Хопиум Макина ќе стигне на пазарот во 2025 година по најавена цена од 120.000 евра.